Кирил Азаров ми звони. Не, не, здраво, здраво, Кире, капитену, селектору, легендо, како си ми? Си се јавувам, само сакав да искористам прилика да им честитам пласман, историја, пласман Европско правенство и да им посакам многу среќа на престојното Европско правенство и да ливаме за Македонија на Европско. Фала ти, секој е добро, чао. Чао, чао. Но тука сонце сјае, храбро срце бие. За нас е слушне сега цело свет, цела Европа. Оди ме на Европство, спремниш ме за борба. Срце на терен сега сите, ко еде два. Играјте за сите, на за секој македонец. Цела нација е тука, сите сме под едно знаме. Навивај за Македонија, кој кај да е. Дарко Джани, Стефан Ристовски, назад многу јаки сме во одбрана, сме лавови. Николов, Адеми, се тука во средина, кога Барди шутира, секој голман го матира. Елиф, Нестор, Трајковски се напред страшен тандем, поздрав до најдобриот, Горан Гранде Пандев. Октопот на голот ми е Столе Димитриевски, најголемо фала до селекторот Ангеловски. Во моје име и во името на сите фудбалери на македонската А репрезентација ви благодариме на поддршката. Заедно сме најаки, одиме на Европско.